Кој ќе ги замени наставниците кои од вторник ќе се приклучат во штрајкот на наставници? Уште само пет дена до почетокот на второто полугодие на учебната година, а сѐ понеизвесен останува и дали и како ќе започне истото. Ќе останат ли учениците без своите наставници или пак можеби ќе бидат заменети со други? Причини за овој штрајк, како што наведуваат од СОНК, се безуспешните преговори кои се воделе со ресорните министерства и кои не дале очекувани резултати. Според изнесените информации, спорни точки во преговорите биле барањата на СОНК за повисоки плати во образованието и стопирање на одлуката за казни на наставниците од екстерното тестирање. Штрајкот се одвива на тој начин што вработените ќе седат на своите работни места, но нема да ги извршуваат работните задачи. До кога ќе трае штрајкот не се знае, тоа зависи од социјалниот партнер, до кој се поставени барањата, значи до ресорните министерства. Кога тие ќе ги прифатат, кога ќе се согласат да преговараме со нив и кога ќе ги решиме некои од барањата, значи тогаш и по претходна консултација со членството може да дојде до прекин на штрајкот. Од Министерството за образование пак со став дека најавениот штрајк не е во насока на подобрување на квалитетот на образованието и најавуваат дека наставниците кои ќе излезат да штрајкуваат ќе бидат заменети со други. Од СОНК пак истакнуваат дека овој пат не отстапуваат од одлуката за штрајк, но и понатаму се отворени за дијалог со надлежните.